Let's go!
Dario, venga, vamos! Venga,
Okay.
vale. E dai, dai, dai. Dino!
Fino adesso un po' ne vado dici. Bravo. Bravo. Tira su, tira su, tira lì. Dario, vieni tra pochi Luka!
si nosi ste. To ne, ne može mi od traka, nema, ne može sam, ali mi to porujemo. Ole, organiziraj, sole. Thank you.
Thank you.
Ajde, stoj, Valerija. Igao što pena stavi, Dino. Zemija topka da ne ostava tuga. Десети седма минута, прв жолт картон за екипата на победа, го доби игра со број 9, Гешовски Благое. Ja, pa, pa. Ajde, ajde. Ajde, ajde.
43-та минута, втор жълт карта на екипата на Победа. Годови игра со брой 10, Дони Магловски стояч. Стоя.
Kako nema ništa? Ali sudija, što dao da je pricam da mi pravat me, sudija? Kako nema ništa, to kad se slušam?
Prva izmjena u ekipata na Brigalnica, od igre iz Lego igre su broje 18 iz Ničkovski Toni, na njegovo mjesto igre su broje 71 Osmanovski Janis. Oh!
2:0. Стрелец на вторият гол. Субро 14, Новоски Марио, 50 минути. Все вы знаете. Sam korka. Ajde, stegne. Stegne. Ajde,
55 минута, трет жълт картон в екипата на Победа, да добигра со бе 20 нова Скидарио. Последен пенал за екипата на Брегалнец. Третият гол от пенал, со брой 10, Велино Стоянче. Thank you.
нова измена во редовите на победа. Од игри излегува игра со број 9 Гешовски Влагоја, на негово место со број 4 Вецишки Христијан. Втора измена во екипата на Брегалниц, од игри излегува игра со број 10 Велинов Стојанч, на негово место со број 7 Стојанов Март. Yeah.
Bravo, Anes. Sam Messi. Igrajme tu sebe. Thank you.
Ajde, vali! Ajde, vali! Gledaj, Mario! Добре, 14 Макловски Тони, а в Легова 25 Йошевски Давид. Трета измена во редовите на бригалница одигра излегу в игра со врој 23 Пакрачевски Науч, на негово место со врој 73 Мирчевски Тони. Браво, браво.
Thank you.
84-та минута, трета измена во редовите на победа. Од игра излегува игрешто број 7 Новоски Влагоја. Во игра влегува игрешто број 2 Деврешлиовски Марио. Hey! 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 H
88 минута, втор жълт картон за играч со брой 10, Дони Влаковски Стоянч. Жълт карта в екипата на оригиналните за годови игра с обрече 14 на Уловски Марио. Футболски клуб Регалница, футболски клуб Победа 3 спрема 0.
Čivo.